За среќа, барем на краток период, не. Мислам дека е далеку Македонија од таа судбина која што денеска ја зафаќа Грција. И тоа не благодарение на некаква одговорна економска политика на актуелната власт, многу повеќе од други две причини, што таа неодговорна политика имаше само 4 години, а за 4 години сепак не може толкава штета да се направи каква што ја гледаме денес во Грција, што не значи дека ако не продолжи во уште некој мандат, нема да не снајде истата судбина. И втората причина е почетната позиција од која што стартуваше оваа влада. Значи, тие затекнаа позиција на една држава со средени државни финансии, со регулиран надвршен долг, со низок буџетски дефицит, со 1 750 милиони евра девизни резерви, политички стабилна, кандидат за членство во Европската Унија и непосредно пред влез во НАТО алијансата. Значи, точно е дека оваа политика е погрешна, точно е дека е неодговорна, меѓутоа стартната основа беше доволно добра за да не може за 4 години да ја доведат на нивото на Грција денес.